На барање на земјоделски производители од општина Чешиново Облешево, денеска во оризните полиња престојуваше претставник на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ Цветан Трипуновски, кој на лице место се увери дека во нивите и вадите нема доволни количини вода. Земјоделците се жалат дека иако браната Калиманци е полна, во оризовите површини не се спроведува квалитетно наводнување, што на крај негативно ќе се одрази врз приносите. Денеска се наоѓам во општина Чешиново Облешево. Овдека сум за да направам увид на фактичката состојба со проблемот со кој што се соочуваат македонските земјоделци, поточно оризопроизводителите. Од она што можев да го видам на лице место и во разговор со земјоделците е дека оризовите полиња се суви, односно вода, доток на вода во оризовите полиња нема. Во моментов водата е најпотребна за раст и развој на оризовите полиња и дека оваа ситуација ќе значи драстично намалување на приносот и една катастрофална ситуација со оризопроизводството. Ние како партија, јас неколку пати изминатиов период укажував на проблемите со кои што се соочуваат македонските земјоделци со делот на водоснабдувањето. Потенциравме дека АД Водостопанство е со блокирана сметка. Вработените немаат земено повеќе од два месеци плата, а од денеска мислам дека немаат ни здравствено осигурување. Состојбата со водоснабдувањето е алармантна. Земјоделските култури не трпат ниту еден ден без вода, а камоли неколку дена. Ова што се случува сега на терен е повеќе од очајна ситуација. Трипуновски потсети дека ги нема 5 денари субвенции за килограм арпа, како што не функционира ниту проектот Зелена нафта. За сите аномалии на земјоделството тој обвини актуелната влада и ресорните министри, на кои, како што рече, земјоделците им се на последно место.